Извештаите и годишните програми на основните и средните училишта во Обштина Битола беа вчера на дневен ред пред битолските советници. Обштина Битола го реши проблемот со блокираните училишта. Првпат од 2012 година на седница на Совет на Обштината ги разгледуваме точките за извештаите за работа на основните и средните училишта, меѓутоа во исто време училиштата да не се блокирани. Од 10 блокирани, остана блокирано само уште училиштето Крсте Петков Мисирков од Бистрица, кое што во краток период ќе биде одблокирано. Од опозицијата обвинија дека дел од учениците се без учебници, на што Костурски реча. Состојбата со новите учебници е секаде во училиштата се донесени новите учебници, единствено доцни замената на дотраените учебници со нови учебници. Значи старите учебници кои што се дотраени, единствено таа испорака доцна. Другите се испорачани по училиштата. Опозицијата обвини дека во образованието нема посериозна инвестиција. Значи ги крати капиталните инвестиции за обнова и за обнова и реконструкција на средните, основните училишта и студентски домови. Тоа што го гледаме горе ни се присликува и тука на локал. Така да посериозна инвестиција во делот на образованието во овие изминати две години локална власт и три години централна власт, од типот на спортски сали, од типот на опремување на кабинети, значи посериозни инвестиции не гледа. За направените долгови во училиштата, Тошевски рече. Согласно постоечкиот закон за средно и основно образование, факт е дека материјалните трошоци кои ги креираат училиштата, се факт е дека не се за подценување, а од друга страна, висината на блок дотациите кои стигаат за покривање на истите тие материјални трошоци, воопшто не се доволни, ни оддалеку не се доволни за покривање на овие материјални трошоци. Значи, креирањето на долговите токму иди оттам. Овој начин на блокирање на училиштата со директна финансиска помош од власта е само моментално амортизирање на проблемот. Треба да се изнајди, да се промени методологијата според која се одредува висината на средствата кои што ги добиваат општините. Опозицијата гласаше против извештаите и годишните програми на училиштата.